chicken. И командантите камења за на цела Македонија. Во овие 10 години од Македонија под владеење на Груевски и овој режим, сите кои мисли спротивно од оваа фамилија која владее со Македонија и потенцијално нема да стане политички затворени. Следната власт која Ти може. Ти
сите ова зграда и сите институции. Со владеја и се слични на тираните и битоколите. Ние немаме намера да владееме своја притеја со Седонија. Ние немаме намера да приватиме секторија. Нашата цел е новата влада на Република Македонија да биде мастер за приватиците, да си ги вратиме луѓето особено. Судските процеси ќе бидат долги и ние нема да знаеме од каде да почнеме, за кое кривично дело побрзо ќе биде судени. Почитувани граѓани, ние... Браво, другари и другарки! Ова рака, со што ја крвамо знак на отпор против Бога, се да бове, да знаете. Еве, после сме за трети земји, тоа е една дека че ја се радваме кога бъдеме че грешка глава. И сигурни сме, свърсно убедени, ако треба, че дойдеме со илјатници и камиони.